апелираме до сите политички субјекти кои што се парламентарни партии во Собранието на Република Македонија, во интерес на граѓаните на Република Македонија, по итна постапка да го одредат датумот 15 октомври, како датум кој што ќе се одржат локалните избори во Република Македонија, датум кој што е договорен помеѓу сите политички чинители, од аспект на тоа што доколку тој датум не се одреди, секако дека ќе имат големи импликации на сите јавни установи кои што се под надлежност на, значи, на локалната самоуправа, а со тоа, значи, доаѓаме до една ситуација каде што голем ризик има толку исплакањето на платите на вработените кои што се во јавните установи кои подлегнуваат под јурисдикција на локалната самоуправа. Значи, ние имаме ситуација конкретно во Охрид, се вработени во комуналес неколку, може би 50-60 египчански фамилии. Значи, понатаму градинките не можат да функционираат, не можат основните училишта и сите тие луѓе ќе останат без плата. Плюс тоа некои од нив имат кредити, треба да се сервисираат долговите према кредитите. Значи, целиот систем на локалната самоуправа се блокират и на тој начин оди на штета на граѓаните на Република Македонија.